почитувани, на ваше барење, конечно успеав да најдам слободно време и да го направам ова за вас. Ви ветив и еве го исполнувам тоа. Неколку стотини ученици предходно ја посетија мојата обука за интернет бизнес и маркетинг, која што беше во еден класичен формат на предавање во училница. Многу од нив решени да работат и да успеат по секоја цена. Постигнаа резултати кои што ги надминаа сите мои очекувања и ветувања. Ако кажам повеќе десетици илјади евра, би бил скромен. Докажаа дека и во Македонија може да се води супер успешен интернет бизнес. На ваше барање, следниот циклус на обуката за интернет бизнес и маркетинг започнува сега. Ќе се одвива онлайн со проширена и дополнета програма со најнови информации, специјално подготвена за секој сам од дома да успее, односно да се следи обуката и рапидно да напредува. Може би најважно е она што овој бизнес е на глобално ниво и не е поврзан со локација и со работно време. Обуката за интернет бизнес и маркетинг е така замислена да вие менеджерски работите на сајтот, без премногу да се грижите за техничкиот аспект на истиот. Секој од нас, без исклучок, има на располагање буквално само 24 часа на ден. Но некои од нас тоа за тоа време постигнува неколку пати повеќе од другите. Може би дел од проблемот е и нашето и светското образование, кое е насочено да не води така, за да бидеме добри работници, а не газди, менеджери и бизнесмени. На оваа обука ќе го постигнеме токму тоа. Ќе оствариме еден реален, профитабилен интернет бизнес, кој може постојано да го надградуваме. Со за таа цел, оставете ваши информации под ова видео, за да може да продолжиме со комуникацијата.